Ако можеш да питаш шо е работата на тие што потпишаме договорите за пожарникари за 400 души, нема плата, а потпишавме договори и сметки однесохме. Ти текнува на оние кои што Да, бе, ги 400. вработуваат 400 пожарникари интервентно веднаш да ги вработат за 24.000 денари? Да, да. Парите не им се пуштени. И 24.000 денари што требале да им ги дадат, не им ги дале. А договори потпишале, сметки дале. Која е таа држава која што не може на 400 евра. 400 евра да исплати? Да. Каква кондиција е тој буџет на таа држава? И што е најголема трагедија, ова се од општинските комитети. Дополнителна иронија у целата ситуација е тоа. 400 евра на 400 луѓе не можат да исплатат. И тоа се 400 луѓе кои што беа ставени во функција на државата. Дополнителен проблем е дводневната обука која што ја добија, затоа што со два дена обука пожарникар не се станува. Со два дена обука не можеш ништо да станеш, а не па пожарникар. Се што ние гледаме и се што ние овде коментираме се практично одблесоци на она што се вика имитација на држава. Значи, ова не е држава. Ова не е како функционира систем. Ова е си игра. Ја ќе бидам тате, ти ќе бидеш мама. Тоа си играме ние. Држава. Ја ќе бидам премиер, ти ќе бидеш министер, ти можеш претседател да бидеш. И нема пожарникари, дајте 400 да се вработите интервентно, за да помагате и така натака и така натака. Многу брзо, патриоти треба да бидете, за да ја браните државата, бидете патриоти и пари ќе ви даеме за... Влегле, потпишале договори, дале сметките, плата нема. Беа вклучени, беа ставени во функција. И сега нема за нив пари. Да, и ќе го слушам Панче дека како збори дека некој, да, знае, ги злоупотребува. Не злоупотребува никој. Ако некој злоупотребува, тоа се Тоа се они. За некои луѓе 24.000 денари значат многу. Кога немаш денар кај тебе, скршен денар кај тебе, 24.000 денари може да ти бидат све. Значи, немојте да ги потценувате тие луѓе, нашле ситуација да заработат пари, да бидат општествено корисни, да помогнат на државата, тоа е за поздрав. Најголемата трагедија у све ова што го збориме е претходното искуство минато кое што го имаме сите ние за тоа каков е односот на државата кон патриотите, кон оние што си ја сакаат државата, ја бранеле, ја заштитувале и така натаму и така натаму.